Новиот стационар за бездомни животни во Штип на кучињата им го загарантира кучешкиот живот со стандарди кои не го исполнуваат ниту хуманиот минимум, обвини денес на прес ВМРО. Лимените бараки, наменети за бездомните животни, се направени надвор од сите стандарди и со нив не се запазени основните препораки утврдени со Правилникот за технички услови на прифатилишта. Замислете, на температури над 40 степени Целзиусови, во нив ќе бидат сместувани животни после операциски зафати. Од друга страна пак, компанијата која е одобрена на двамилионскиот тендер пред извесно време беше обвинета за нехуман и свиреп третман на немоќните животни. Дали тоа е така, ги повикуваме надлежните институции, Јавното обвинителство, Агенцијата за храна и ветеринарство и Ветеринарната комора да истражат и да утврдат дали оваа компанија располага со позитивен историјат за грижа за животните. Но основните прашања кои градоначалникот треба да ги одговори на јавноста се: ова ли е тој центар за згрижување на бездомни животни, ветен со програмата за живот? Ова ли е хуман третман за животните? На обвинувањата од страна на ВМРО-ДПМНЕ следуваше писмена реакција од општината. Опозицијската ВМРО-ДПМНЕ се одлучни да критикуваат по секоја цена. Прво со месеци критикуваа зошто нема стационар, иако имаа 8 години да го решат проблемот со бездомните кучиња, а сега реагираат зошто проблемот е решен. Одобрението за работа на ова прифатилиште е издадено врз основа на направена инспекциска контрола, со која е утврдена усогласеноста со одредбите од Правилникот за техничките услови за изградба на прифатилишта и законските одредби за заштита и благосостојба на животните. Ја информираме јавноста дека општина Штип е првиот град кој го решава овој проблем за граѓаните да бидат безбедни. Доколку ВМРО-ДПМНЕ знаеше и умееше, ќе го решеше овој проблем за време на нивното владеење. Општина Штип се грижи за безбедноста на граѓаните и хуманиот третман на животните. Стои во реакцијата.